Викторија Крстеска, родилката од Битола чие бебе почина при породување, преку социјалните мрежи си ја бара отпусната листа и правдата. Таа преку Facebook статус прашува зошто и по 12 дена откако е дома, сѐ уште не е испишана, односно нема отпусно писмо, иако, како што вели, тоа требало да биде направено веднаш откако ја напуштила болницата. Тоа според неа фрла дополнителна сенка врз нејзиниот случај и дава сомнеж дека нешто се крие. Ете, јас после 12 дена сѐ уште немам отпусно писмо, сѐ уште мојата историја ја нема. Технички си испишана, а документ од мене нема никаде. И нема мучканици. Или народски речено, чекај да се погодиме на смена заедно, направивме што направивме, дај што да напишиме да се извадиме, да налепиме друг или да направиме сѐ да е подмачкано. Крстеска се сомнева и во обдукцискиот наот кој според неа може да биде наместен, а додава и дека не очекува брзо да го добие. Од обдукција во следните две недели нема да има. Зошто? Па сигурно се на одмор. Иако е наредено да се направи, да е во најбрз можен рок. Или пак ќе ме вртите исто како што ми нудевте брда и долини за побрзо да ме истерате од болницата. Јасно е дека има позадина. Барем бидете храбри и признајте. Дури сум жива, ќе ве гонам сите кои згрешивте за смртта на моето бебе. Ќе се борам до крај. Од Битолската болница за Алфа велат дека историјата на пациентката е процесуирана и испишана. Надлежните повторно без конкретен одговор за случајот. Извештајот од стручниот надзор на Државниот санитарен и здравствен инспекторат е готов и тој е уште веднаш после ден или два поставен на веб страната на Државниот здравствен и санитарен инспекторат. Инаку Крстеска и претходно се огласи по трагичниот настан, односно по породувањето. Таа ја сподели голготата низ која поминала, обвинувајќи за непрофесионалност, ривалство и дрско однесување на докторите во Клиничката болница Битола.